Ja sam Jordan Simonovski, poznat kako Foto 3, to je nadimako, mislim, imeto na firmata koja je tatko mi beše osnovalo 1948. godina. Ja sam roden 1947. godina u januar, 14. januar. Mojeto detstvo kratko beše vo Štip, бидејќи 1948 година татко ми однесе да одведе во пробиштип да работе, дека му беше дадена работа, бидејќи во Штип немаше работа и целата фамилија е пресели во пробиштип. Во тие години тамо у пробиштип татко ми се занимаваше со фотографскиот занаат, за потребите и на рудникот. Поред тоа што имаше дуќан у вилата таму, така е викае, на едно висина беше таа зграда и ден денеска постоја, вилата се викаше и таму имаше дуќан. Малку учествуваше татко ми и у театарот таму. Веќе кога заврши татко ми таму со работата, тоа е 52-ра, при крајот на 52-ра, ноември или декември, се враќаме во Штип и татко ми отвара дуќан во Штип. Иначе, старата куќа на нас беше у Жежово мало, тука до каната, фурната, тука се играеше конјаци, после семки еврејските, што ги викаме од Кайсии, земееме клинет за, за ковен, не го за ковен, не го ставееме го земјата, па срчка округла ставееме. И земеме да мааме со семки, кој ги бутне, ги собира сите семки или по цела рака фарле да бутне, кога се соберат повечко семки. Клин плочка сме играле, конјаци сме играле, ја највише сакаше футбол да играам, у малото имаме еден простор, дури со постарите ме тераа да играам, така малку по-отскокнуваше од тие нашата генерација. И конјаци доста играеше, дори дома ме и тепаа да не играам. Доста работи доживеаме, после имаме Коледе сурова, обавезно одееме ноември, децембар по виаридовите, собираме сусерка и тоа голема количина на сусерка која запалееме оген. Тоа го правеа и другите мала, не само нашто мало. После истори и на сурова така одееме, ама на сурова одеме и собираме прасо, рис, мас, дрва и обавезно една жена, секојаш имаме, нафанеше се некоја у некоја куќа и тоа на земја наседнееме, усукаше ни сукано со прас и секојаш го јадееме у 12:30 за двете смени од школото да, да ги фанеме. Е, после четврто одделение за врашување у Свети Рангел школото, беме у Ванчо Прке. Доста тамо се учествуваше, имаше патронати меѓу школите. После у тие школи доста секции имаше. Например, фотографска имаше, стрелачка, хор, математичка, едриличарство, па и пионерски дом функционираше со драми и тоа. Така да, големи активности имаме у однос на вие деца. Се запишатих стилна школа. Прва генерација по смерове. Ние беме во племенилци. Биди ја додека одеше текстилна школа, ја одеше и на дуќан. Така да, поред дуќано одеше и на сликање сек ден. И на нови години, и на втори мајеви там. Дури и у касарните со татко ми одееме. Кога работеше татко ми у техника, имаме си дома исто апаратура. Татко ми така излаваше некојаш кој е слободен да слика нешто, за да одржува фамилијата, ти сам беше. Е, веќе починјам малко ја и со футбол у подмолок како на Брегалница. Формира се втора екипа на Брегалница како подмолок. Захариев, он беше тренер и ојде еден петок кај него, викам, слушай, сакам да играам. Вика, шо играеш бе, вика ти? Викам, лево крило, ајде да те пробаме. Улезе, а Кертаков од спротивната страна беше голман. Три гола даде, вика, у неделя, вика, ќе играеш против Плачковица. И
тоа заврши, со школото заврши, ојде у Македонка да работам, како стажант, тогај се формира клубо Македонка и формира се таа екипа, у таа екипа улезе ја да играм, меѓу тоа на еден тренинг утакмица се повреди. Иначе на едно пет утакмици беше постигнувал прв гол, чим постигнам, по 4 гола веќе имаше сите тие екипи со 4-1, 4-2, 4-3. Дури се сеќавам на една од најдобрите утакмици што сум ја одиграл против Рудар, кој требаше правак да биде за да улезе у Македонска лига. Два гола ја му даде и два на мести, и после викале со тъпи ножови, вика, ќе го колеме ако доја, вика. Да, меѓу тоа ја не може да идам после да у пробиште да играам, имаше повреда, ама ја иде меѓу време војска. От таму се враќам у Штип поново, па у Македонка, па се вработувам. И тука па футбол ќе го продолжише, меѓу време Македонка се растурила, само мојата регистрација е земале у работник. И требаше у Свети Николи утре ден да играеме. Вечерта се тумбаме другарите со една кола, на Ристо Божинов со колата, у болница. Тоа е баш бомбата кој пукна. Бомбата у неделата пукна, ние у сабота веќе беме у болница. 68. Да, 68. Ето, после од тамо оправиме се, у Македонка почна да работам, па на неколку работни места. И од там 80-та година си одам на Дуќано. 74-та година веќе ние втори у Македонија починјаме со колор. Татко ми се упознава со Перо Мишевски, Перо Лида, така му фирмата беше, а уедно работеше и у музеја и приватен дуќан од Скопје имаш. И беше доведел тука на терен, со татко ми се упознаа и кажува му, вика, ја работам и колор, во, но татко му вика, бе, да го пратам сино да виде. Па вика, прати го, вика. У бараката, лабораторијата му беше, ојдеме и зема стави го он филмо, и скопира една слика, ја виде како е, викам, че чуперо, јас и он. Аби, чекай да, не, во шо го виде готово, викам, со овој е завршена работа. И после со него починјаме контактите, у Белград сајамо, прв сајамо у Белград одеме, Киндерман, фирмата од Минхен, доваѓа, и видеме ки тие колор апарати, термостатни, тасни, дозни, се тоа, порачаме ги и уплатиме во недеме, дојдеа материјали, сето, почнаме лека по лека да работиме, да се развиваме. Доста се собра работа и 80-те години веќе излаваме там, од Македонка. Е тука сега 70-та година, татко ми го, куќата која продаде, толку го коштаа еден апарат Линхов. Беме го земјале техника 70, защото ќе беше излезел. Тај беше салонски апарат, ама и толку лесен направен да може да се користи и за натер. После тоа, кога почнаме, веќе сголемува се работата, взимам за копирање Милерсон, една мала машинка, што многу ни олесни работата. Още повечко се сголеми работа, ајде РЦП 40-ка по-голема, земаме 40 сантима харти главаше, значи него. Е, земаме една италијанска колибра за развивање на фотографиите по-голема, по 6 кила химикалии собираше, 60 развијат, 60 блай, 60 и вода текуча. Едно време ние фотографиите за војниците тие у срце гръб, шаблони имаме, два пати ги купираме, па ги фарбаме и многу време губаме у фарбањето, по два дена војската сакаше се да прате. Е, колоро кога дойде, мислам дека и први го уведеме, Мите Павловски му рече, викам, земи лисунит, истрати ми ги вија, нели на ние има тенкове, тоа, знаменца тия работи у срце исто.
и, и сече го тоа срцето дека и грбо дека е сечено, само војнико доја застане главата си е ставе на тоа, и значи многу добиваме у време. Е, сега натака појачува работа, технологијите, одеме на заемове, гледаме како се мене и взимаме поред Милерсоно БС четворка, тај апарат за копирање исто на слики, ама многу брз на лампи, и тоа го минеме. Два пати одам со пари у Минхен, дојде некој, ваа машина во имам, а на другата, и еден ден од табла шо сликаш од Делчево се враќам, јавуват ми се, вика, машината е стигната, вика, ќе ја взимаш ли у Белград ја? Викам, чим ни е дојдена до Белград, давајте навака ваа машина. И донесеме тука таа машина. Арнома проблем малку со влезо на царина, те тие потврдите шо са, и ние викаме на две ќе ја разделиме, една половина на фотото, тоа една половина на нас, за да може да ја унесем. Арнома за инати, јас сега да не ги именувам кој горе, не, не може, не може да се унесе. А словенците, още шо не го унесува. Мене текнави на татко, ме му викам, мога да го простите, викам, слушай, иди би до Михо Данев, видите там нещо, некој закон, че е во оноа, ево за потребите на градо, на касарната, на то. И татко ме иде до Михо Данев, објасни му, вика, слушай, то, таа машина работе, нема у Македонија таква. И тогај секретар беше у управа за приходи, Шутев. И му вика, јавува му се, дојди у канцеларијата до ваја, и вика, како знаеш, вика, ваа машина мора да улезе за потребите на град. Ојде ја тамно, неде ја та, заврши се. Машината плати ми си царини, се тија работи, шо е тоа. И работееме доста, заклетви, буквици, така да градо делегации тука шо добаѓа, исто прославите 8 ноември за Штип, тога исто добаѓа ногу Штипјани за ослободувањето тука, и се прави албуми за Тито. Првиот пат татко ми на Овче поле го слика, која доја Тито со плавио воз. Вториот пат која доваѓа, татко ми траже од внатрешни да му дадат пропусница која ќе доја да може да слика. Ама никој не се осмелува да даде да слика. И низ градов слика го и доваѓа тука у домо универзитетот, што е работнички универзитет, и не знам, некој од внатрешни моја трајка вика, застане од тука, вика, по-убаво ќе се гледа. И татко ми застанува Арнома, ако у главата унатре ути ногу свет, и него го бутат и он у лава. И сега унатре се слика. Слика тоа, и тие новинарите знаат колку треба да се слика, престануват да сликат. Татко ми още да има за градо повечко, от тия безбедността му доваја ги повлечува, го вика, вика още еднаш, како са тај блиц светнеш, вика, како праталки. Арно му забележи го на реверо, нема е таа пропусница. И татко ми не му текне да рече, гужвата ми е паднала излега, вика, неам, брзо собери си, тоа вика, ти со клоци, вика, ќе деја. А меѓу тоа со сликите добро поминаме, дека однесеме албуми, големи слики од тито предпријатијата, доста изима. Од тие делегации големи, шо татко ми исто сликал, ја стане долан со доваѓање. Мика Шпилјак, па да земе Шекуларат од спортовето, Иво Робич, Пејачо, така по-големи свет. После тоа, таа линија, взимаме още една линија за копирање, две машини имаме, и толку брзо ги правееме сликите кои има сликање, ево на заклетвата, например, брзо се изсликаше филмо, за саат време сликите ги издавам, и се чудеа како толку брзо може да ги правим.
После вземаме 612-ка по-бърза машина, та 800 слики на сега твадеше, ва 1612-ката коника. Есо коника веке, та е вземаме от Любляна, сервисери имало в Бугария, некако побратаме се с бугарите, ко видя како работеме, они представници на коника беа, па ни го дадеа Македонија, ние да бидеме представници в Македонија, преко нас да одат и материали, и машини, се тоа. Излава 858 машина. Взимаме е таа. Гледаме дека добро оде. Наредната година, секоја година, на, одееме на семинари, на предавања на Златните песоци. Тоа одеја на 28 јуни до 30 јуни. Па после земаме още по-брза машина, таа е продадеме 878. У ствари не е продадеме таа е дадеме меѓу време ортаци и у Велес стараме со еден колега, он дуќан имаше, а ние машините. Кои машини од кај нас излава, кај него мине и после ги продава. И ортачки почнаме да работим и он задоволен и ние задоволен едно 15 години со него. И меѓу време јапонците тука добро ги дочекаме. Они неколку пати доваѓа, ама тај првиот дочек и беше со музика, со воа, ново изгрев. И за да ни се заблагодарат и машината ти е купуваме, вика за Токио ќе сакаме гостија да ни биде. Ајде да бидеме. Земаане нас двојца, еден бугарин со син му исто земаа го, вие бугарите представниците двојца и еден од Нови Сад Србин, вика, на наш трошок ќе бидете, вика, се. И ние полетуваме за Јапонија, прво од Софија за Амстердам, да, Амстердам, директно за Токио. Ние тргнуваме со авиона, а машината на царина стига. Ва, шо е коникината, дигиталната, првата дигитална машина. Ојдеме за Јапонија, прошетаме низ Токио, до Кјото, најстариот град, кај Фуджи. И там првиот дигитален апарат го купиме Соните, 3,1, али доста скапи беа. Само една картица, 256-ка, значи ни 1 гигабайт нема, 300 марки беше. Е, сега ние у април ја добиме машината, а у септември ојдеме на сајм, там при крајот на септември, ојдеме у Кел на сајм, прв пат ја изнесеа там да се да ја гледат и да се продава. А ние веќе 6 месеца на неја почнаме да работиме. И задоволни после беме, али меѓу време другата година излава R-единица машина дигитално. Ојдеме на воа па на Златните песоци и на Златните песоци R-единицата е донесеа, подобрен квалитето беше на таа што и од филм правеше добри слики и така ваа однесеме у Велеска и Ортако, она е продадеме и оваа е ставиме R-единицата за тоа што можеше да работе тоа и тоа. Па другата година R2-ката излезе по-голема и по-брза и таа е земаме, бае, однесеме Пау Велес, онаа другата забитала и там со еден почна ортачки да работе. Меѓу време беше и у Скопје, ја отворил еден дуќан и там една машина. Е, први исто до тогај никој не ретушираше од дигитално не ретушираше, един и ние почнаме да ретушираме, така да нема град во Македонија што не донесеа сликарите да и работеме за ни, дали табла, дали ателје, тоа, и уедно да кажем, още порано од 74-та Милерсон, кога го доби, 76-та, един и беме ние што ретушираме на филм Колор. После тоа, имаме още еден дуќан отвориме у Намата, една машина там однесеме R-единица, а тука
беше останала тая дигиталната. Иначе от апаратите тай Соните ще го вземаме 2000-те година в април месец. Между време излезе Canon 10-ка. После излезе 30-ката, 30-ка вземаме, още една 30-ка, па излезе 300-ката. Значи, кога издава и апаратите ги взимаме и ги имаме. И ни трябва повече апарати за терен, за сликание и за това. После това вече усъвършуват се и машини и това. Взимам плотер и гравирка. За гравиране и плотер за лепение на обия, за фирми, за комбиня, за камиони, на цирада штампание, гравиране на стъкло, на дърво, на метал, зависи кой метал. И така да всекое време се прошируваме. Thank you.
Ја се жени 1971 година со Јорданка Петрова, иначе потеклото од Долани е татко и мајка е од Лесковица. Туку уште живее, татко и беше молер. 71-а, 72-а веќе од имаме и детенце, Трајче. Госта Емилија се роди 75-а година. Сино се жени за Иванова Лидија. Исто и они после две дечиња од има, машко и женско. Јоце е машкото и Мила е женското. На керката Емилија, а зето Борче, исто и они са од Штип. После се раѓа две машки деца, Андри и Павел. Зето, у ствари пред тоа на керката ја беше дуќан отворил за играчки и го продолжија и ден денеска го работа тоа. Бог да ја убиенје, Бог да ја убие, белата матерка енје, нашата комшика. Белата матерка енје, нашата комшика. Шо си стана рано енге, шо си стана рано, рано пред клисаро енге, вода да налијам, вода да налијам енге, глава да измијам. Глава да измијам енге, глава да измијам.